Градоначалникот на општина Кочани Љупчо Папазов го потпиша договорот за кофинансирање на проектите во рамки на регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан 2 Релоуд 2. По објавениот повеќе резултати од евалуацијата на предлог проектите од граѓански организации добиени на јавниот повик во рамките на Релоуд 2, во овој втор повик одобрени проекти за финансирање се Здружение на граѓани Среќни луѓе Кочани и проектот Градче да блесне езерскиот бисер. Кочански рибарот Кочани со проектот Спортскиот риболов еликсир за младите. Здружението Еднакви за сите го доби проектот Подобро општество за слепите лица во Кочани. Доброволното противпожарно друштво од Кочани, Млади волонтери за сигурна средина за живеење, и Здружението за екологија и заштита на животната средина Екотим Исток од Кочани, Запознајте ги убавините на Кочани. Регионалната програма за локална демократија во Западен Балкан 2 Релоуд 2 е проект финансиран од Европската унија и кофинансиран од општина Кочани, кој се спроведува од Програмата за развој на Обединетите нации UNDP. Основна цел на Релоуд 2 е јакнење на партнерствата меѓу општинските власти и граѓанското општество преку транспарентно финансирање на проекти на граѓански организации од општинските буџети со цел поголемо граѓанско учество и учество на младите во носење одлуки и подобрена испорака на услуга за граѓаните на Кочани.